Бартимей беше слеп. Тој живееше во времето кога Исус беше на земјата. Тој беше еден од питачите во убавиот град Ерихон. Градот имал многу добар извор на вода и бил како голема градина. Имало дравореди, палми и многу рози. Но Бартимей не можеше да види ништо од тоа. Ерихон се наоѓа околу 23 км североисточно од Јерусалим, во близина на реката Јордан. Познат е како една од најстарите населби на светот. Градот Ерихон е познат по тоа што Исус Навин, наследникот на Мојсеј, го освоил на чудесен начин. Ерихон е најстариот познат град на светот кој бил ограден со заштитен зид. Причината за основањето на градот се многуте водни извори во негова близина, кои биле повеќе од доволни да ја снабдуваат големата градска популација. Околу 15-тиот век пред нашата ера, Ерихон бил прв град освоен од страна на Израелците, откако тие влегоа во Ханаан. Зидовите на Ерихон биле уништени така што Израелците марширале околу нив 7 дена, носејќи го ковчегот на заветот. На 7-миот ден, водачот на Израелците, Исус Навин, заповедал луѓето да затрубат со труби и гласно да викаат се додека не паднале зидините. Во времето кога Исус поминува низ Ерихон, градот бил познат како град Оаза, или град на палмите. Дури царот Ирод имал таму изградена зимска палата, заради топлата клима и свежата изворска вода. Бидејќи Ерихон бил на патот за Јерусалим и бидејќи бил богат град, во него имало многу просјаци кои можеле да питаат од минувачите и жителите. Исус намерно поминал низ Ерихон на патот кон Јерусалим и таму го направил едно од последните чуда пред да биде растнат на крст и да воскресне. Исцелувањето на слепиот Бартимеј. Денес Ерихон е град кој се наоѓа под палестинска управа. Денешната популација е околу 20.000 луѓе, а на секаде низ градот можат да се видат остатоци од старата слава на градот. Благодарам што имам кукичка, живеам со мали глувчиња. Благодарам што имам перничка и ќеве. Благодарам што имам кукичка. А за што уште треба да сме благодарни? Благодарам што имам кревече, што не шам пиланце без гененце. Зиузлам се топлам, се веслам, се смеам. Благодарам што имам кревече. Да благодарам за топлата облека. Ставиме празно место. Благодарам што имам кукичка, што не живеам со мали глувчиња. Благодарам што имам перничка и ќеве. Благодарам што имам, благодарам што имам, благодарам што имам кукичка, кукичка. За него се беше црно. Кога некој ќе фрлеше паричка во неговиот сад за питање, тој не знаеше каква пара е, туку само можеше да слушне. Напладне, тој го чувствуваше жешкото сонце, но не можеше да го види. Кога некој ќе му помогнеше да си отиде дома на крајот на денот, тој не можеше да ги види убавите куки по патот. За него се беше завиткано во темнина. Денес, слепите луѓе можат да работат и да прават неверојатни нешта, но не во времето на Бартимеј. Ако некој го прашаше, што најмногу ти треба? Што мислите, што ќе одговореше тој?
Ако те прашам тебе, што најмногу ти треба, што ќе ми одговориш? Во овој момент ми е потребно да можам да се вратам во нормала и да се дружам со другарите и да почнам да одам во училиште. Најбитно ми е да заврши коронавирусот. Гейминг компјутер. Тоа што најмногу посакувам е мала кученца. Мало маче. Ајде да откриеме што вели Бог дека е нашата најголема потреба. Според Него, тоа е спас од казната за нашиот грев. Грев е се што правиме, кажуваме или мислиме што не е според волјата на Бог. Бог гревот го споредува со темнина. Тие темни нешта ги исполнуваат нашите животи. На некој начин ние сме како Бартимеј, живееме во темнина. А во Библијата читаме дека Бог е светлина и во Него нема никаква темнина. Сите имаме потреба иста како Бартимеј. Тој не можеше да гледа, но можеше да слуша и тоа сетило го користеше најдобро што можеше. Тој ги слушаше разговорите на луѓето кои минуваа и на тој начин дознаваше за тековните настани во Ерихон. Сигурно поставувал и прашања за работите кои не му биле јасни. И ако некој се смилувал, ќе добијал одговор. На улиците наеднаш почна да се зборува за Исус, а Бартимеј внимателно слушаше. Тој прави неверојатни чуда. Лично видов како излекува едно болно момче. Тоа се случи за миг. Некој вела дека и слепи прогледуваат. Може би тоа е ветениот, месијата, но се уште не сум сигурен. Фарисеите воопшто не го сакаат. Изгледа дека тој не прави разлика кој е кој. Бартимеј не го заборави тоа што го слушна. Многу сакаше да го сретне Исус, но како? Да, Исус можеше да му помогне на Бартимеј. Може да ти помогне и тебе. Продолжи да ме слушаш. Еден ден Бартимеј наслушна дека има собрано голема толпа луѓе. Беше празникот Пасха и луѓето на пат кон Ерусалим поминуваа низ Ерихон. Тоа се случуваше секоја година. Но на Бартимеј му се чинеше дека има многу повеќе луѓе од вообичаено, дека има поголема возбуда и врева. Што се случуваше? Доаѓа Исус од Назарет, рече некој. Исус одеше по патот каде што питаше Бартимеј. Ова за него беше животна можност. Нешто што Бартимеј не сакаше да го испушти. Не му беше доволно само да слушне за Исус. Тоа немаше да му ја задоволи неговата најважна потреба. Бартимеј немаше многу време за размислување. Тој почна да вика на цел глас. Исусе, сине Давидов, смилувај ми се! Луѓето беа чудовидени кога слушнаа како овој питач вика и од тоа како го нарече Исус. Малкумина знаеја дека Исус навистина потекнува од лозата на Давид и дека тој е Месијата. Некој луѓе се налутија од зборовите на Бартимеј. Замолкни, питачу, тишина, не запирајте, има уште многу до Ерусалим. Веднаш престани да викаш, кутри од Бартимеј. Изгледаше дека никој не се грижи за него, но тој викаше уште повеќе. Ако ти разбираш дека имаш темнина, грев во животот, не дозволувај некој да те спречи да му кажеш за тоа на Бог. Понекогаш возрасните мислат дека децата не треба да се грижат за гревот, но тоа е спротивно на тоа што го вели Бог. Може би твоите другари ќе ти се смеат или ќе те нарекуваат глупав за тоа што му ги кажуваш твоите потреби на Исус. Но биди решителен, исто како Бартимеј. Ова беше неговата единствена шанса, па затоа тој не престана да вика. Исусе, сине Давидов, смилувај ми се! Што бараше тој од Исус? Милост. Да се биде помилуван, значи да не се добие казна од Бог, иако ја заслужуваш. И јас и ти имаме потреба од Божијата милост. Господ Исус беше во толпата и одеше кон Ерусалим. Тој се наоѓаше пред најважната недела во неговиот живот на земјата.
Тој во Ерусалим требаше да биде распнат на крст и да умре. Тој знаеше дека е напад за да ја земе целата темнина на нашиот грев врз себе и да умре. Оптоварен со толку многу мисли, дали тој ќе го слушне Бартимеј? Дали ќе одвои време да му помогне на овој слеп питач? Одговорот можеме да го најдеме во Библијата. Исус застана и рече да го викнат Бартимеј. И покрај големата врева, Исус го слушна повикот за помош. Тој го сакаше Бартимеј. Тој имаше време за овој питач, дури и кога другите луѓе само сакаа да го одминат. Исус секогаш има време за тебе. Тој сега е на небото и владее со се. Тој е семокен, но и покрај тоа, тој има време за оние кои го повикуваат него. Ти, може би, понекогаш мислиш дека никому не му е грижа за тебе. Запомни дека Исус се грижи за тебе. Ако веруваш во Исус, тој сака ти да му ги кажеш сите твои грижи. Тој сака ти да имаш доверба во него. Ако си осамен и тажен, кажи му го тоа на Господ Исус. Ако си збунет и исплашен, тој ќе ти помогне. Исус на вистина се грижи за сите твои потреби. Токму затоа, тој застана и рече, донесете го при мене. Стани, Исус те вика, му рече некој на Бартимеј. Слепиот питач ја фрли на метката, веднаш стана и со нечија помош дојде до Исус низ толпата луѓе. Можете ли да замислите колку возбуден бил тој? Бартимеј сега стоеше пред Исус Христос. Што сакаш да направам за тебе? Го праша тој. Да прогледам. Тој знаеше што сака и веруваше дека Исус ќе ја задоволи неговата потреба. Што ти е најпотребно? Ти треба тоа да му го кажеш на Исус, исто како Бартимеј. Може би сега мислиш дека нема ништо поважно од тоа Исус да ти го прости твојот грев. Исто како што за Бартимеј беше најважно тој да прогледа. Исус го сакаше овој слеп питач. И еве што му рече. Оди си, верата твоја те спаси. Во истиот миг Бартимеј прогледа. Тој можеше да го види синото небо, палмите, птиците, но најпрекрасно од се беше тоа што можеше да го види Исус. Тој го виде лицето на оној кој го сакаше повеќе од сите. Тој го виде Исус, Божиот син, кој го спаси и му го врати видот. Еве едно ветување од Библијата. Секој кој ќе го повика името Господово, ќе биде спасен. Ако сега го повикуваш името на Исус, таму каде што си, не мора тоа да го направиш гласно. Тој ќе ти го прости гревот. Тој ќе ја земе темнината. Тоа е Божјо ветување. Тоа ќе се случи во истиот миг кога ќе побараш Исус да те спаси, исто како што Бартимеј прогледа за миг. Што мислите? Дали Бартимеј отиде повторно да пита? Се разбира не. Тие денови за него завршија. Во Библијата читаме дека тој почна да го следи Исус, оној кој го сакаше и го исцели. Неговиот живот се измени за секогаш. Кога Господ Исус ќе ти го прости гревот, и ти ќе сакаш да бидеш со него секој ден. Ќе сакаш да разговараш со него и да му бидеш послушен. И било каква потреба што ја имаш, кажи му ја на Исус.
наоѓа на пет различни држави во северниот дел на Јужна Америка. Секој петти вид птици и секое трето растение на земјата живеат и растат во овој неверојатен еколошки систем. Всушност, ќе ти бидат потребни повеќе од 700 часови за да го кажеш името на сите инсекти, растенија и животни од Амазон, а тој список продолжува да се зголемува. Од 1990 година до сега, научниците откриле уште 1200 нови видови. Еве неколку интересни и смешни животни. Влакнестото џуџе стоеже, кој живее во Бразил, е помало од неговите роднини кои живеат во Северна Америка. Изгледа убаво и посакуваш да го гушнеш, но не му се приближувај, бидејќи веднаш ќе се собере во топка покриена со остри боцки. Амазонските ежови имаат опашки со кои може да се држат на гранките, па затоа се одлични јазачи по дрвјата. Келавите папагали живеат во јата близо до реката, каде што има изобилство храна. Иако не се толку убави како туканите и макаките, долната страна на стомакот им е покриена со чудесни црвени пердови кои може да се видат само додека овие папагали летаат. За разлика од другите змии, анакондата е побрза во вода отколку на земја. Јаде риби, птици и глодачи кои се приближуваат до водата. Поради нејзината неверојатна брзина и сила, луѓето сакаат да раскажуваат страшни приказни за змии кои голтнале луѓе. Во реалноста, оваа змија има можност да јаде повкусни нешта. Божјото создание е толку огромно што можеш да го проучуваш цел живот. Тоа се случува и кога ќе отвориш Библијата. Дури ако ја читаш многу години, одеднаш ќе откриеш некоја случка или личност кој не си ги забележал порано. Значи, кога следниот пат ќе почнеш да ја читаш Библијата, отвори ги очите. Секое отварање на Библијата е зачекорување во нова авантура.